Meni je toliko drago što sam tuga sa vas, znači čufte, moje ime je Filip, ja sam pastor na Evangelska crkva u Veles, a prv put sam sa vas na bogoslužbe tuga, iako sam mnogo umino od vas se poznavame, no ete, sega mi je privilegija i čest da možem da bivam tuga sa vas. Znam deka ne sme u poln sostav, radi site okolnosti i prilike, no sme ispolniti so Duhot Sveti, tako da pak sme v poln sostav. Вики, ви благодарам за славењето и баш тоа дека денеска, нели, во поголемиот дел од христијанскиот свет се слави Великден, се слави Христовото Воскресение, но ние го славиме и секој ден и секоја недела се собираме на богослужба баш заради тоа нешто, затоа што Христос воскресна во тој ден од седмицата. И ќе споделам на кратко само моје едно искуство со тоа Христос воскресна. Знаете, кај нас во Македонија, па и општо на секаде, таа фраза Христос воскресна, навистина воскресна, е традиционална религиозна фраза што луѓе и што ја веруваат и што не ја веруваат, сакаат, неќат, мора да ја кажат тогаш. Јас се сеќам како мал или малце, кога е поголем, кога не верува во Господ и не верува во воскресение, во ништо од тоа, и кога ќе се јавеа роднини, ова за младите е сигурно искуство што се случува стално, ќе се јават родни да се честитат, нели, Великден, Христос воскресе, истина воскресе, и мајка ми само ќе му тупнеше телефонот и ќе, или татко ми, или кој да е, на тие тетка ти на телефон и оттаму Христос воскресе, навистина воскресе тето, и така, ама ти не го веруваш тоа, ни па го живееш, и така натаму, и така натаму. Но, ние, кога ќе заборавиме дека Христос воскресна, за христијаните, најголемото промашување, фала ти брат, најголемото промашување кога ние забораваме. Забораваме кој е Христос, забораваме што Христос направил, забораваме победата што имаме во Христос, во неговата смрт, во неговото воскресение. Ние едноставно мизеруваме. Апостол Павле вели, ако Христос не воскреснеше и ако Христос не воскреснал, тогаш напразна е нашата вера и ние сме најбедните, најмизерните од сите луѓе на земјата. Тоа го вели апостол Павле, посланието до Коринтијаните. Што значи, кога ние ќе заборавиме дека Христос воскреснал, или никога ние ќе почнеме да живееме како Христос да не воскреснал, знаете, во таа секојдневна рутина, не дека некој од нас се откажал од Христос или од воскресението или од верата, ама, знаете, ќе не затекна ситуации, ќе не затекнат проблеми, ќе не затекна животот, општо, грижи, деца, родители, целата оваа измината година, и некако знаеме да се ставиме во тој на автопилоти, така, едноставно живееме, ама живееме несвесно. И знаеме да дојдеме до таа ситуација кај што ќе мизерувам, кај што несвесно ни се случува и не се случува преку ноќ, но едноставно знае да не затекне животот така. И мене пред известно време, не ова скоро, ме затекна така животот, како што не затекнува сите. И не сваќаш и не си целосно свесен дека си се ставил на автопилот и веќе ти не дека одиш во црква, се молиш, славиш, ама радоста на воскресението ја нема. И во еден момент Духот Свети дојде и ми ги шепна тие два збора. Христос воскресна. И за мене тоа беше лично мало воскресение, затоа што тоа беше и јас воскресна. И свати си кам, чекай Филип, зашто мизеруваш? Зашто се грижиш? Зашто тажиш? Пошто, не знам, откаде таа неизвестност, откаде таа паника, откаде сите тие нешта? Христос воскресна. И верувајте ми или не верувајте, ја сами од дома ја крена в рацете и почна да извикувам, Христос воскресна. Не беше Великден, а извикувам, Христос воскресна. Зошто? Затоа што во победата Христова ние стоиме, ние живееме. И Христос самиот ни рече, затоа што и јас живеам, и вие ќе живеете. Во тој живот, во воскреснатиот живот и во воскреснатиот Господ, ние стоиме, живееме, славиме, обожаваме, па дури и кога тагуваме, дури и кога минуваме низ одредени тешки периоди, па дури и тогаш стоиме со воскреснатиот Господ. Со оној кој помине ни смртта, и ни спеколот, ни страдањето во воскресението и заедно со него стоиме. Така да оваа мала увертира во денешниот ден, ете во Великден за поголемиот дел од светот, ама како што кажа Вики, секој ден ни е Великден. Буквално секој ден е Великден кога живееме во радоста на воскресението. Така да, ете, веќе чувте, јас имам привилегијата да ја водам црквата во Велес, и патот до тука или до таму не беше едноставен. Со повеќето од вас и не се познаваме,
И обично ја кажуваме на изрека кога нели позади секое лице има приказ, ја гледам многу лица тука, има секакви животни приказни тука. Е сега изреката продолжува и вели: "Се додека не ја знаеш приказната позади нечие лице, малце ти е тешко да му веруваш на лицето, нели?" Па посебно вака облечен со брада со тоа. И си викаш, чекај, кој е човеков, од кај тука, да не залутал, да не требало некој храм да оди или ваму таму. Но, верувајте ми, јас сум тука со вас оваа вечер единствено затоа што знам, а затоа што сум искусил дека Христос на вистина воскресна. Дека тој единствениот Господ и Спасител, дека тој единствениот жив Бог и единствениот што нас вистински не љуби. А, јас сум тука затоа што силата на Неговото Слово го спасило мојот живот. А, нема да навлегувам во детали, но ако можете ме замислите, дека пред години и години е веќе, не сакав да имам ништо со Бог. Не само што не сакав и не верував во Бог, туку активно го мразев Бог и идејата за Бог и за Божиото постоење заради икс нешто што се случиле во мојот живот и во мојето детство. Се до моментот кога тој Христос, кога ја го хулев, кога ја го исмевав, кога го пцуев, кога зборував, против кога зборував секакви нешта, се дека тој Христос не дојде во мојот живот да ми ја покаже неговата љубов и да ми каже дека додека јас го обвинував, додека го хулев, додека го мразев, дека целото тоа време неговите раце биле расширени и испружени кон мене. И дека тој чекал да јас извикам кон него во сиот очај, во сета тага, во сета нејаснотија, во сиот гнев, во сета болка, да извикам, речем, Господи, ако те има, дојди и спаси ме. И тој буквално дојди и го направи тоа во неговата милост. Така да ако Господ можеше да ме спаси мене, ако Господ можеше да ми прости мене, јас сум сигурен дека нема човек кој е недостижен или надвор од неговата милост и надвор од неговата љубов. Како што вели апостол Павле, Господ дојде да ги спаси грешниците, од кој прв сум јас. Така да Господ дојде на вистина да спасува грешници и на вистина да биде лекар за болните, да биде наш исцелител, да биде наш спасител. И сите овие изминати 15 години веќе откако ме повика да бидам дел од неговото семејство, нели не само да му служам, туку да бидам дел од неговото семејство, одново и одново неговата рака на благослов, на благодат, на сила се покажала толку силно. И во сите тие нешта, еве последнава година сите колективно заедно, не само како држава, целиот свет ја минеме заедно оваа година на неизвестност, на пандемија, на разни гласови, на разни информации, на разни стравови, на разни паники, на сите тие нешта. И нели малце горе-доле целава ситуација. Малце подобро, па малце полошо, па малце подобро, па малце повеќе лошо и така натаму и така натаму. И сите ние сме засегнати на било какви начини. Но тоа што сакам на разни начини, но тоа што сакам да ве охрабрам, тоа што ние го видовме во Велес, колки некои други се малце подобро запознаени за тоа што Бог правеше. А тоа што ние го видовме во оваа измината година во Велес е нешто што не сме виделе како Бог дејствува во сите изминати години претходно заедно. Затоа што во изминатата година кога нели бевме затварани, кога немаше богослужби, кога се беше онлайн или кога се беше вака или така, кога не знаевме што ќе се случи, Бог на таков начин ја излеа неговата благодат, неговиот дух во црквата во Велес, да буквално се случија чуда и се случија нешта што ако не беше ова, не знам како ќе се случеле. И со таа наша активност за помош, за и донации на луѓе кои се нели од социјално загрозени семејства, на болници, на установи, на училишта, на сите тие нешта. Немам време да ги опишам сите тие работи што Бог ги направи, ама само чисто за споредба, ние ги тераме тие финансиски извештаи и чуда такви нешта. Во 9 месеци од март до декември минатата година, нели во екот на пандемијата, на сите тие нешта, Бог ја благослови црквата во Велес да ние можевме да бидеме 11 и кусур пати подарежливи од колку претходната година цела. Надвор од криза и во време на криза. И да бидеме на такво место каде што ќе можеме за близу 100 семејства да се грижиме за нели основни продукти храна секој месец, се отвори народна кујна, донации за болници, за училишта, за сите тие нешта. Но во сета таа работа, знаете која е мојата најголема радост и најголемото чудо и најголемото сведоштво за мене лично, што во сите тие, не знам, кукави суми, износи, лјадници, лјадници евра, сите тие нешта
дојдоа од нас и од наши луѓе. Дојдоа од тук, дојдоа од Велес, дојдоа од Македонија, дојдоа од луѓе кои се од тук, од луѓе кои се уште не доаѓаат на богослужби. Такви чуда се случува да буквално луѓе кои, нели, најнормални луѓе доаѓаат во црквата и викаат: Господ ни стави на срце ова да го дадеме на црквата. Господ ни стави на срце ова да го направиме. Господ ни стави на срце тоа нешто да направиме. Да на таков начин бидеме во можност да го благословиме нашиот народ, на луѓето кои се навистина во потреба. И верувам дека и вие го правите тука, и знам дека го правите тоа, но таа е таа отелотворена љубов што овој народ ја бара и жедне и гладува за тоа нешто, и кога ќе ја види, не се срами и не се плаши да ја прегрне, да ја прифати таа љубов, затоа што е отелотворена, затоа што се гледа. Но за сето тоа нешто да се случува и да влеземе во тоа што Бог го има за нас, верувам дека ние сме повикани, и затоа и ќе споделам со вас вечерва, да чекориме во вера. Знаете, апостол Павле вели, ние чекориме по верата, а не по гледањето, така? Или живееме по верата. И сега, ние како христијани, многу пати кога го читаме тој стих, нели го читаме, ние чекориме по верата. Чекорење значи активно живење, активно делување, значи превземање чекори. И сега, ние го читаме тоа така, ама често пати го живееме како да пишува, ние чекаме по вера. Има разлика од тоа, ние чекориме по вера и ние чекаме по вера. Така, со многу луѓе, кога сум правил, мојот брат, како си, шо прави, шо има ново, еве брат, чекам на Господ, се надевам на Господ, чекаме во вера. Се тоа е во ред, нели, во писмото пишува, чекајте на Господа и така натаму, и така натаму, ама сакам да кажам дека многу пати во нашиот менталитет, посебно е на ова поднебје, ние чекаме. Чекаме, нели, нешто да падне од небо, чекаме нешто да се случи, чекаме нешто да не удри, чекаме нешто да ни се случи. Ние само чекаме. Ја не сум многу во години, ама целиот мој живот, и ние како држава, и како народ, и како општество, ние чекаме нешто. Така, чекаме да влеземе негде, чекаме да не примат негде, чекаме да дојде нешто, чекаме некој да ни даде нешто, чекаме нешто да ни падне во скуто, чекаме, нели, нешто да ни се случи. Ама чекаме. Е сега ние како христијани малце тоа го филуваме и викаме, ние чекаме, ама не чекаме од било кој, чекаме од Господ, така? И автоматски тоа има духовна димензија. Е сега, ќе кажеме на споредба, што малце по-добро ги отсликува тие нешта. Имало двајца земјоделци, двајцата христијани, и фатило суши. Немале систем капка по капка, и ако не падне дошт, тоа е тоа, ќе нема ништо. И христијани биле и рекле, шо да правиме? Ке се молим. И земале, седнале, двајцата се молеле, постеле, се застапувале, славеле, војувале духовно, правеле шо правиме си христијаните, ние се шо правиме. И во даден момент примиле во убедување во духот дека Господ им е чул молитвата, дека Господ рекол да, амин, на нивната молитва, на нивната застапништо, на шо и да. И кој ќе примиш така од Господ, викаш, супер, Господ ме чул, примив, дадено ми е, халелуја, го имам тоа нешто. Едниот од нашите браќа, што си направил? Отишол дома, си направил една добра шолја кафе, си седнал покрај прозорот и гледа надвор и го чека дождот, и ка, Господи, го чекам дождот, фала ти, го чекам, еве, од дождот да дојде, ти верувам, и продолжи, нели, си пие кафенце, го чека дождот, го слави Господ, и си кажеш, супер, тоа е тоа, нели, вера, чека сам, примил од Господ, сега само гледа да се тоа, да се оствари, да се реализира тоа нешто. И така додека гледам надвор, гледа вака малце подалеку таму бавчата на другиот христијанин што се молел, другиот христијанин испонел и копа у бавчата. И вика, чекай, шо прави овој са? Го отвора прозор и вика, брат, а шо правиш, вика, нели чекаме на Господ, чекаме дож да падне, шо си фанал са ти да копаш? И па вика, ја се надевам на Господ, ја верувам дека ќе дојде дождот, и затоа ја копам земјата, за кога ќе дојде дождот, подобро да го прими. И сега, кој од нив чека на Господ? И двајцата чекаат на Господ. Е сега, едниот чека на Господ и само чека на Господ, а другиот чека на Господ и чекори во верата. Разбирате, сите ние во нашите животи, браќи и сестри, чекаме на Господ за многу нешто. Така, сме се молеле, се молиме, сме примиле дека Господ сака ни го даде тоа или нешто, или да го направи тоа нешто. Е прашање, тоа е Господ, тоа е супер, тоа е Божиот дел. Сега, ние што правиме со тоа нешто?
Треба да изчекориме. Треба дали ние ќе чекориме да направиме нешто да ја подготвиме земјата за која ќе дојде Божјиот благослов, која ќе дојде Божјиот дожд за земјата да го прими тоа подобро и да даде уште повеќе род и да даде 100-кратен плод. Оти нели има 30, 60 кратен плод и 100-кратен плод. Така пишува во писмото. Сега ние може да се задоволиме речеме, ама ќе даде нешто добро. Ама верувам дека сите ние сме повикани да го постигнеме полниот потенцијал во Господ и на верата. Затоа ќе прочитам нешто со вас од Евангелие според Матеј, 14-та глава, кога тоа чекорење по вера е многу пластично така прикажано. Вели вака, зборува за Христос, вели веднаш ги присили Исус учениците свои, значи ова е 14-та глава, 22-тиот стих, па надолу ќе читаме. Вика, веднаш ги присили Исус учениците свои да влезат во коработ и да минат на другата страна пред него, додека тој да го распушти народот. Па штом го распушти народот, тој се искачи на планината за да се помоли насамо. Таа вечер остана таму сам. А коработ веќе беше на сред море и брановите го удираа, зашто ветрот беше спротивен. На четвртата стража преку ноќта, меѓу 3 и 6 часот наутро е тоа, дојде Исус кај нив, одејќи по морето. А учениците штом го видоа како Исус оди по морето, се уплашија и извикаа. Тоа е привидение. Од страв викаа. Но Исус веднаш им прозборе велејќи: не бојте се. Јас сум, не плашете се. А Петар, одговарајќи му рече: Господи, ако си ти, заповеди да дојдам кај тебе по водата. А Исус му рече: дојди. Па што ми излезе од коработ, Петар тргна по водата за да дојде кај Исуса. Но кога го виде силниот ветар, се уплаши, почна да тоне и извика: Господи, спаси ме. Исус веднаш му подаде рака, го фати и му рече: маловернику, зошто се посомнева? И кога влегоа во коработ, ветрот престана. А оние што беа во коработ со него му пристапија, му се поклонија и рекоа: на вистина ти си Синот Божи. Амен. Нели, приказната овој дел од Евангелието, горе-доле сите сме го прочитале, сите го знаеме, као главната поента е тоа, маловернику што се посомнева. Е сега интересното нешто за тоа че корење по вера и тоа што Бог верувам сака ни го зборува, е целата приказна. И се што е предходи на тоа, ама и се што следи по тоа. И ќе видиме што следи по ова нешто. Тука вели, како почнува овој пасус, вели, веднаш Исус ги присили учениците да влезат во чамецот, да влезат во коработ. Тој збор присили, и дека Исус мораше да ги натера да влезат и да одат на другата страна од езерот или морето, како што го нарекувале, тоа значи дека на учениците не им се одеше. Така, ако некој треба да те присили на нешто, најверојатно или ги натера, да. Ако некој треба да те натера на нешто, значи не ти се прави тоа нешто. Е сега прашањето е зошто учениците требаше да бидат натерани да се качат у чамецот и да одат на другата страна. Знаете зошто? Ако читаме малце предходно, ќе видиме дека тоа што му предходеше на ова беше умножувањето на лебот и на рибите. Исус проповедаше, исцелуваше болни, изгонуваше демони, ги умнежи, нели, 5 леба и 2 риби, нахрани и илјадници, илјадници народ, луѓе го слават Господ, луѓе, нели, паѓаат у несвест од Божјото присуство, се исцелуваат, се изгонуваат демони, царството Божјо се манифестира на секаде, илјадници луѓе се спасуваат. И сето тоа е супер. И Исус во еден момент им се врти на учениците и им вика: другари, вие 12, качујте се на чамецов и да ве нема од тука. Одете на другата страна. Вика: Господи, зошто? Убаво ни е тука. Сакаме да бидеме тука. Значи, това, ова е чудесно место. Ги правиш сите овие дела, ги гледаме сите овие чуда. Зошто да го напуштиме ова место? Ова е место на благослов, ова е место на напредок, на Царството Божие. Зошто би сакал ти да си заминеме од тук? Исус не му објаснува зошто. Само ги натера. Е сега, ова се пресликува во нашите животи, кога ние ќе дојдеме на одредено место на благослов. Ќе дојдеме до одредена фаза во нашиот живот, кај што е добро, кај што е убаво, кај што е благословено. Се случуваат нешта, луѓе се спасуваат, Божиото царство се манифестира. Убаво ни, едноставно убаво ни. И наеднаш доаѓа еден глас и ти вика: стани и тргни понатам. И оди понатам. И ти се вртиш и викаш: бегај зад мене, Сатано. Ова не може да е гласот Божи. Така,
Сикаш, таман дојдов на убаво, таман дојдов до просперитет, до напредок, таман дојдов до оваа нешто, и сега слушаш глас ти вика, стани и напушти го ова место. Сикаш, не, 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 оваа мора да е непријател, нема шанси. Значи, Бог ми го даде оваа нешто и сега ми вика, стани и оди, напушти го ова место. Ама гледаме тука дека Исус беше таа. И сега, во нашите животи многу пати која ќе дојде Бог и која ќе ни рече, стани и оди. Тргни, почни да чекориш, придвижи се, доста беше тука, почни, излези од тоа место и придвижи се. Ние често пати се бунтуваме против тоа нешто. Сикаш, Господи, толку време верував за да дојдам до тука и сега кога почнам да уживам во ова место и во ова нешто што ти го правиш тука, ти ми викаш, напушти го ова нешто. Напушти го ова место, напушти го тоа што тука се случува. И многу пати ние знаеме да се бунтуваме против Господ, кој ќе дојде таква ситуација. Ама Господ, у неговата милост, знае како да не присили, како да не натера. И некој пат ќе мора да не натера. Зошто? Не затоа што сака да ни го украти, да ни го ускрати или да ни го одземе тоа што он ни го дал, туку затоа што сака да не воведе во нешто поголемо и во нешто подобро што тој го има за нас. И тука е моментот на вера. Моментот на вера воопшто и да тргнеш, да излезеш од местото, не од лошо место, од добро место. Да излезеш од местото на благослов, да излезеш од местото каде што се ти е наредено, знаеш, Исус проповеда, Исус исцелува, Исус изгонува, Исус те рани, Исус се грижи за тебе. Ти треба, не треба ништо да го правиш, само да го славиш. Ти вика, излези од тука. Добро, што ќе прашат, што ќе прават, се качуваат во чамецот, тргнуваат. Исус, дојка го распушти народот, нели, дојка му објасни, луѓе заврши, нели, овие неколку дена тука, слободно одете си дома, кажувајте на другите што направи Господ за вас, терајте. И што се случува? Исус ги праќа учениците. И додека тие патуваат на тоа езеро, на море го нарекувале, оти било големо, вика, ги фаќа бура, среден ноќ, и вика, брановите ги удираа, беа во сред бура, зашто ветрот им беше спротивен. И тоа е многу симптоматично тука нешто. Ветрот им беше спротивен. Браќи и сестри, кој ги прати учениците на нивниот пат и да одат таму кај што треба да одат? Сам Господ, така? И ние очекуваме, нели, кога Господ ќе ни рече, направи го тоа нешто, оди таму, направи го ова вака или ова така, чим Господ го вика, тоа има сега да биде секој под мачка, но нема ништо да биде, нема шанси, некоја пречка, препрека, некое противење, не. Ако Господ ми вика, има да биде со рози послан патот. Значи, тоа со ливчиња од рози, не со трња од рози. Има да биде послан патот, ја ќе, ти само ќе одиш, луѓе ќе паѓаат у несвест, ќе се кланјаат и готово. Оти Господ те праќа, чекај, ти Бог те праќа, како може така? А тука читаме дека ветрот им беше спротивен. Брановите ги удираа, чамецот тонеше, они беа во паника и не знаеа што ќе им се случи. И знаете што, веројатно што се случува? Ако беа 12 македонци, знам што ќе се случува. Кој не натера да се качиме у чамецот? Кој не натера? Кој е крив? Кој ме заведе да тргнам по вас? Кој ме излажа да тргнам, да ви верувам, да тргнам по Господ? Да... Кој ме излажа? Оти ние имаме таква погрешна представа дека кога нели Господ ни зборува, кога Господ прави дека готово, сега се е наредено. И ќе дое прво противење, ќе дое прва опозиција, ќе дое први бранови, прва бура, ќе дува спротивен ветар, сигаш нема шанси да е Господ. Нема шанси. Значи и тука е првата битка на чекорењето во вера. Затоа што ако чекориме во вера, тоа не значи дека готово, се ќе биде таман. Тоа значи дека ветрот ќе биде спротивен. И са интересна работа, нели, тука читаме, на тоа езеро имало многу бури. И такво ден-денес, како тидете, непредвидлива е таа микроклима, знае да има бури, знае да има ветришта, значи природни појави, како да кажем. Ништо посебно. Е сега има нешто многу симптоматично во тоа нешто. Ако читаме неколку глави предходно, знаете што ќе видиме? Учениците беа на оваа страна на езерот, откаде што тргна и сега. Се качија, заедно со Исус беа во коработ, Исус рече да преминеме на другата страна. Доека преминуваа на другата страна, ги фати бура. Иста бура, кога Исус пиеше во коработ. Што направи апостолите? Господи, нели ти е гајле шо гинеме? Со тие зборови, што ние тоа е наша молитва, не. Господи, нели ти е гајле шо умираме? Така, реални е Господи.
го разбудија, Господи, гле што ни се случило, ти не натера да одиме ваму, не фаќа бурава, дај спасуј не. Исус станува, ги прекори ветрот и бурата, се смирија, овие вика, леле, Синот Божи, еве го со нас. Стигнаа на другата страна на езерото, витекнува што се случи на другата страна. Таму беше човекот што беше обседнат од легион демони. Исус ги изгони демоните, се случи тоа чудо, човекот беше спасен, беше ослободен, беше исцелен. Луѓето тој крај му викаат, Исусе, аман заман, ако сакаш замени се, ова не може да се објасниме што правиш ти. Исус што прави? Ги качува пак учениците, се враќа на оваа страна на езерото. Тука проповеда, исцелува, умножува левови, така натаму и така натаму. И доаѓа момент Исус повторно да им рече, ајде сега пак да се вратиме на истата страна. Што значи ова веќе им е втор пат, веќе имаат искуство со ова нешто, ама забораваат, како сите ние што забораваме. Ова им е втор пат, да тргнат од истото место, да одат на истото место, на истото море, со истиот кораб, веројатно, со истите луѓе, и ветрот да им биде спротивен. Е сега проблемот беше што го нема Исус со нив, или они мислеа дека го немаат. А Исус беше со нив и гледаше што се случи. Исус ги намести да им се случи тоа. Ако не ви се верува, Господ Исус во неговата милост ќе не намести за многу работи во животот. За да научи на многу работи во животот. За да научи, за првиот пат он сам ќе ни покаже. Како што им покаже, беше со нив лично и персонално. И им покажа како треба. Е вториот пат вика, до сега требаше да научите. Така? До сега требаше да памтите, да имате искуство со ова нешто, да не заборавите. Ама Бог у неговата милост и кога забораваме, ај пак ќе дојде. Негови деца сме, што ќе прави? Не може да не дојде, не може да не спаси. И учениците требаше да сватат, чекај бе, зошто пак ни е спротивен ветрот? Значи ова, ај еднаш се случува случајно, ама втор пат од исто место, кон исто место, има нешто тука. И не треба да бидеме наивни кога ќе кориме во верата дека ќе има спротивни ветришта, ама да не бидеме наивни ни зошто ќе има спротивни ветришта. Тоа што не го прочитавме после стиховите што јас ги прочитав, знаете што се случи кога стигнаа на другата страна? Вика Исус, нали, дојде ги спаси, стигнуваат на другата страна, знаете што се случи? Вика кога се симнаа од бродот, од коработ. Вика луѓето од тој крај го препознаа Исус како тој што го исцели демон, обседнатиот човек. И вика, луѓе од сите тие 10 градови што биле од таа страна, ги носеа своите болни, своите заробени, да бидат исцелени, да бидат ослободени. Вика, луѓе се допираа до Исус и се исцелуваа. Зошто беше ветрот спротивен? Оти непријателот имаше нешто лично против учениците? Оти не му се свиѓаше Мате или Јован или кој? Не, непријателот знаеше дека ако луѓето што чекорат со Исус и чекорат во вера, му бидат послушни на Исус и го послушаат да чекорат таму кај што он ги праќа, дека ќе стигнат на другата страна, што и да значи тоа лично во нашите животи, и кога ќе стигнат на другата страна, ќе го донесат Царството Божјо и Царството на темнината ќе мора да се повлече. Амен. И затоа, браќи и сестри, заради тоа нешто ветрот е спротивен на црквата и на нас поединечно. Не затоа што дјавол мене лично многу ме мрази. Не, го мрази тоа што Бог го прави преку мене и преку тебе и преку црквата. Против тоа се бори. Заради тоа нешто е битката за ние да не чекориме во вера. И сега, овие паничат. Апостолите паничат, го немаат Исус во коработ, нема на кој да му викаат, нема кој да го разбудат, нема кој да ги спаси. Исус ги гледа и го темпира моментот. Значи Исус знаел и за бурата и за тоа. Исус што направи? Отиде на гората, го распушти, отиде на гората, си се помоли, си уживаше во заедништво со Отецот и вика, ајде да ги спасам мои врати. Не ги бива. Едноставно така е. И Исус запира, ама Исус немаше кораб там. И тоа го спречува ли некако Исус? Едноставно почна чекори по водата. И Господ на кој ние му служиме, воскреснатиот Господ, кога ние го славиме, е тој Господ што чекори по водата. За него нашите околности, нашите бури, нашите проблеми, нашите нели, стравови, не се негови стравови, не се негови проблеми, не се негови бури. Едноставно, тие нешта, он има власт на нив, а не тие над него. И доаѓа по морето. А веројатно ученици се молеле, викале, Господи, кај си, Господе, зошто не остави, аман, заман, зошто ни го правиш ова, кај си? Се молеле, сигурно се молеле.
И еве го одговорот на нивната молитва. Исус доаѓа чекорејќи по водата. Што направио? Они рекоа: "Халелуја, Господи, дојде не спаси. Халелуја." Што направија? Почнаа да викаат од страф. Викаа: "Ова е привидение." Значи ти, сам тоа не е секојдневна гледка, да се разберем. Почнаа да викаат пак од страф. Интересно, тоа е интересна, ја викам, христијанска психологија. Што се молиш Господ да те избави од некој страф и Господ ќе дојде да те избави од тој страф и ти викаш од избавувањето ти изгледа пострашно од колку самиот страф. Така? Значи, избавувањето ти изгледа пострашно од колку стравот самиот. А утрово се веле зборов нешто неповрзано со овама, се преклопува на оваа точка. Ние многу пати кога се молиме Бог да не ослободи или да направи нешто, да не ослободи, не знам, некој има страф од смрт. Господе, ослободи ме. Навистина некој човек, луѓе се борат со тоа нешто, нема ништо срамно или страшно во тоа нешто. Луѓе се борат со стравот од смрт. И ние најчесто што очекуваме, Господ да те плисне со неговото присуство и ти најнаш, халелуја, нема смрт, нема страф, нема ништо. И Бог може да го направи тоа така. Ама од моје лично искуство, знаете Бог како ќе го направи тоа? Ќе те донесе на влакно до смртта, да ја видиш смртта, да ја помириш со смртта, да бидеш лице во лице со смртта и пред тебе да ја порази и преку тебе да ја порази и така ќе го тргне стравот од тебе. И сега нас не ни се свиѓа тоа. Така, сакаш Господ ти го земе стравот од смртта? Супер, ќе поминеш низ на изв. Така? Ние многу пати како Господ ќе ни избави да не извлече од тоа нешто, да не евакуира. Ние како христијани, кога се за жал, многу пати кога се молиме, застапуваме, кога веруваме за победа, ние мислиме у ствари на екстракција, на евакуација. Чекаме Господ да не грабне, да не тргне од тук. А Господ вика, не, ќе ве поминам ни тоа нешто. Кога се работеше за Давид и Голијат, текнува се, таа приказна за детски час, ама и не е баш приказна за детски час. Шуво ќе беше на Давид и крене раците и рече, Господи, во името на Исус, но не знаеш, ама да се помоли и него Голијат да го чукне срце, мозочен удар и да падне и готово да го. Така, Давид мораше да се соочи со него. И ние така, ние се молиме за така да бидат нештата, ама многу пати Господ ќе не соочи и ќе не помине ни с тие нешто. За ни, да вистински ја искусиме победата, не само да ја веруваме, не само да ја цитираме, да кажуваме, туку да имаме искусено победата и на смртта и на сите тие нешто. Кога велиме, нели, Христос воскресна, ми текна на една анекдота за Лазар, што Христос го воскресна, нели, после 4 дена. Ви текнува? Да. Според преданието, значи таа историја што имаме запишено ваму или таму, Лазар станува епископ на Кипар. И доаѓаат, нели, како што доаѓале природно прогонство и такви нешта, го изнесуваат Лазар пред тој што бил таму конзул, проконзул, не знам, офицер, кој да е, да го судат. И му кажа, слушай, откажи се од Христос или ќе те убиеме. И Лазар почнува да се смее. Што не запишам. Почнува да се смее. И сите вака гледаат чудно. Ти таму ако, значи, еден збор погрешно, ако трепнеш како што не треба, ти лета главата. Овој човек почнува да се смее во лице. И му кажа, добро, што е работа? И му кажа, извинете, да не мислите дека е непочит спрема вас или дека вас ви исмевам, значи, нели, сите тие нешто бил коректен човекот. И вика, ама мене ми е смешно. Како може да ме заплашувате со смртта, јас кој бев мртов и кој Христос ме воскресна? Човек кој веќе бил мртов и кој Христос го воскреснал и кој го видел Христа воскреснатиот, со што ќе го плашиш? Ќе те убием. Еј, голема работа. Така, веќе бев мртов и веќе воскресна. И го знам Христа воскреснатиот. И тоа е целата работа зашто Бог не поминува низ некој нешто, а не само да не избавува, да не евакуира од некој нешто. И Христос доаѓа по водата и овие викаат, привидение, од самото избавување се плашат, затоа што не очекуваат така, да Бог ги избави. Исус им вели, не плашете се, јас. И во тој момент ученици викаат, чеки, го знаеме тој глас. Го знаеме кој е. Ако ние матно малце од брановија од ветриштава, го знаеме тој глас. И сега доаѓаме до тоа што верувам дека е клучот на чекорењето по вера и на гледањето на такви надприродни нешта. Исус им вика, не плашете се, јас сум.
јас да сум на местото на учениците, како веројатно сите они, со исклучок на Петар, рекле, халелуја, Господе, дојде, бујрум са влези во коработ, како што направи предходно, заповедај, смирија бурата, брановите и дај да си тераме кај што сме тргнали. Аман, заман, фала ти што дојде, фала ти што не спасуваш, дојди, влези и тоа. Ама Петар не. Петар е посебен, мора да се излета прв. Така, ама Петар ни открива тука нешто во следното тоа што кажува. Петар му одговара на Господ и вели вака, Господи, не вика, фала ти што дое бурум во мојот чамец, во мојата ситуација и смирија мојата ситуација. Петар вика вака, Господи, ако на вистина си ти, дај ми јас да дојдам кај тебе. Не вика, Господе, дојди кај мене. Ние што се молиме, Господи, дојди, Господе, дојди, Господе, спаси ме, Господе, дојди. А Петар вика, Господи, ако си ти, ако стварно ти си ова, дај ми јас да бидам кај што си ти, а не ти кај што си, ти да дојдеш кај што сум јас. И тука е клучот на тие нешто. Знаете зошто? Во целата таа ситуација. Знаете, во целата таа ситуација што свати Петар? Свати неколку нешто, од кои првото беше следното. Во целата таа ситуација, се, освен Исус, тонеше. И коработ тонеше, и учениците тонеа, и он тонеше, и се друго беше хаос, освен Исус. И Петар вика, што ќе се молам ја се друго да се смени, и се друго да се промени, мојата единствена желба е да бидам со тој кој не тоне. Да бидам со него. Тоа беше желбата негова. Амен. Вика, Господе, ако си ти, дај ми да дојдам кај тебе. Оти свати дека ова нешто тоне. Нема комфорт, нема сигурност, нема надеж, нема мир, едноставно нема ништо во било што друго, освен во Христос самиот. И вика, Господе, дај ми да дојдам кај тебе. Се замислете учениците други како го гледаат Петар. Вика, добро, Петар, дали си ти нормален? Дали си ти нормален? Мислам, шо бараш и за шо се молиш во таа ситуација? Така, викаш, Господе, не спасувај, не менувај ситуација, само да бидам со тебе, само да бидам ти кај што си. Тоа го сака Петар. Затоа што свати, го свати тоа нешто. Е сега, Петар ни открива тука друга работа. Знаете која е другата работа? Петар ја свати разликата помеѓу тоа да гледа чуда и да искусува чуда. Знаете што беше, што е разликата? Сите ученици видоа чудо, така? Го видоа Исус како оди по водата и како стои на водата. Сите го видоа тоа. И сите беа сведоци на чудо. Ама Петар рече, ја сакам да бидам дело тоа чудо и сакам да го искусам тоа чудо. Ама за да го искуси тоа чудо, Петар ќе мора да ја напушти неговата ситуација, да ја напушти својата сигурност, својот комфорт и да излезе од тоа нешто. Иако човечки гледано тоа е најлудата работа што можеш да ја направиш, всушност тоа е најсигурната и најбезбедната работа што можеш да ја направиш. Иако многу пати изгледа дека, чега, тоа влегуваш во опасност, влегуваш во непознато, влегуваш во несигурно, има ваква опасност, тоа може да ти се случи, тоа може да ти се случи, може, ама поентата, ако останеш таму кај што си, сигурно ќе ти се случи тоа нешто. Така, Петар, абе, ако излезеш, можеш да потонеш во водата. А до сега шо правим? Секако тонем. Така? Не беше разлика, демек, тука нема да потонеме, ама ти се правиш многу паметен, па можеш да потонеш. Не, сите тонеме, секако тонеме. Ама ќе излезам и ќе зачекувам во вера да одам кај оној што не тоне. Да одам кај оној кој гледам дека владае над ова нешто, дека царува на ова нешто, дека нема паника кај него, дека нема страв кај него. Сакам да бидам кај него. И Исус не го прекори Петар. Не му рече, Петра, знам која глупост ќе направиш. Не ни пробувај. Така, знаеш Исус што ќе се случи? А му вика, Петар, дојди. Еден збор му рече, и тоа ми е најфантастично во врска со карактерот, темпераментот на Петар. На Петар не му требаше многу за да направи чекор. И добро, и не толку добро. Не чекаше у градината да го извади мечот и да почне мафта. Сега не чекаше, па иди изчекори у вера. Тако беше човекот. И тоа е супер. И еден збор, Исус му вика, дојди. И Петар само еден збор слуша и готово се фаќа нели за крајот од коработ да испаѓа и да тргнува по водата. Браќи и сестри, прашање за мене и за сите нас. Што ни е потребно за ние да излеземе од нашиот чамец? Што треба Бог да направи за ние да излеземе
од нашиот кораб, од нашиот чамец, од нашата ситуација. Да се придвижиме во вера, да направиме нешто, да направиме чекор на вера, да направиме два чекори на вера, три чекори на вера. Што е потребно? Треба да се разбудам едно утро, и кој ќе станам така, нели, да биде убаво сончево утро, да не биде вака тмурно времето како што сега, и на облаците да видам како моето име е напишано, Господ го навезал моето име на облаците, и вика, Филип, стани и оди направи го тоа. Така. Или треба се разбудам и да имам видение, визија, треба ангели да дојдат, треба, нели, што треба да се случи за јас да исчекорам во вера. Оти ние сме многу тешки на тргнување. Многу тешко палиме, многу тешко некако тргнуваме. Се на буткање, се на терање, се на гурање. И ние многу пати чекајќи знак од Господ. Не, Петар не чекаше да се смири бурата за да излезе. Се што му беше потребно на Петар беше збор од Господ. Еден збор од Господ дојде. И тоа беше тоа. Тоа беше се што му беше потребно на Петар. Ние знаете што чекаме? Ние чекаме, не знам што да се случи. Треба чекаме една, две, три потврди, пет пророштва, три видения, четири, не знам, ангели да дојдат и да направиме едно чекорче. Така, за малце повише, не знам што треба да се отвори небото, да, што треба да, да се случи. Ја теков на изминати, не знам, десетина години, Господ ми даде да патувам на многу места, да служам на пет различни континенти во секакви земји, по Африка, по Индија, по такви некои невообичајни места, нели? Тука која е за Европа, за Америка, некако на сите ни свој, а некако е за Африка, за у Индија, за ваму, за таму, некако, нели, не добиваме така лесно пови. Интересна работа, ево е симптоматика. Ова цела книга може да се напише за христијанска психологија, за овие нешто. А, во воени зони ке шо има ебола, ке шо има тифус, маларија, денка, шо се гладува. Таму првиот пат кога отидов за Африка, за неполни 3 или ослабев 7 кило. Оти јадев они колку шо јаде. И тоа е тоа. Значи за 3 или 7 кило ослабев, што треба стварно да има некој добар режим. Или едноставно да биде Африка, да не биде ништо посебно. Во такви некои места. И прашањето што ми го поставиле повеќе христијани, најдобро намерно, не ме се отиде погрешно. Вика, Филип, како Господ изборуваше ти да одиш во Африка? Ова, нели, некои, као сме имале разговори, некои интервјуа, што ти ја знам за некои таму христијански телевизии, тука по Европа, по Америка. Вика, како Господ изборуваше да одиш, нели, таму во Конго? Конго е граѓанска војна последните 50 години. Значи, чудесе. Не, страшно што се случува. Како Господ изборуваше? И ја ги шокирам и викам, не ми зборуваше. Вика, како ама ти за да отидеш таму треба Господ да те повика, да те, не знам, нели, што се треба да направи. Ја викам, ја ќе ви кажам едно нешто. Тоа не е правило за сите, не функционира така за сите. Но едно нешто мене Бог ми има проговорено во мојот живот. И толку бил. После тоа, не дека Бог не ми зборува. Не ме сваѓа погрешно. Бог ми има проговорено вака. Филип, ти живеј со зелено светло. Ако сакам да те запрам, ќе ти давам црвено светло. Ама ти живеј со зелено светло за мене. Знаете што значи тоа? Тоа значи се што доаѓа на твојот пат. И се што можеш да направиш, и се што внатре го чувствуваш духот дека ова не е случајно тога. Ја не поминувам тука случајно, не го среќавам тој човек случајно, не го среќавам тој човек од Африка случајно, не случајно се случило. Едноставно, што да чекам повеќе од тоа? Што треба да? Треба да дојдат ангели ми ги пакуваат куфери, бе? Значи, не го исклучувам тоа нешто. Ама! Не, реално, како сега ние се смеем, знам зашто се смеем. Така, како Господ ви зборуваше, вие во веле тоа и тоа да оправите? Не ми зборуваше. Како не те зборуваше? Така, едноставно, да видиш гладен човек, Господ треба да ти зборува дека треба да нахраниш. Така, да видиш некоја потреба, Господ, што треба да направи за ти да превземеш нешто. И на крајот на криштата, знаете што викам? Ја викам, повеќе би сакал еден ден да застанам, нели, пред Христовиот престол и Господ да ми рече, абе, кај се залетуваше, што правеше, така која ја не ти реков ништо, ама да бидам на ваа страна, кај што сум се залетувал и сум правил добро во смисла на проповедање, на сведоштво, на делување, на такви нешта, отколку да заставам пред него и ми рече, Филип, абе, шо направи, шо правеше? Сите тие работи се случиат, ти ги направи, ги намести, вработи ти ништо. А Господи, ти не ми даде знак, ти не ми даде тоа, не ми даде тоа. И затоа сакам, браќи и сестри, ја потикнам дека Господ многу, многу, па и, нели, Господ зборува. Ама за ние да направиме чекор во вера, треба да ни е доволен само неговиот збор. Така, а неговиот збор веќе го имаме. Го имаме неговиот збор за милион работи. Значи специфики, точно
останува тоа нешто Бог да ни зборува. Ама за толку големи работи, Христос рече, одете и проповедете го Евангелието по целиот свет. Африка у целиот свет ли спаја? Спаја. Што значи, имам мандат да одам. Така, ваму спаја ли тоа? Спаја. Што значи, не можам да сгрешам. Ако Бог сака да ја затвори таа врата, ќе ја затвори, па јас со глава не можам да ја разбијам. Ама Господ му рече на Петар, дојди. И Петар во тој момент излезе, остави се што беше човечко, остави се што можеше да се држи човечки гледано, а всушност во тој момент, кога Петар го преземаше најголемиот ризик, всушност Петар зачекуруваше во најголемата сигурност за неговиот живот. Ја тоа викам, ако човек е во центарот на Божијата волја за него, може да биде во сред воена зона, да биде лево и десно околу него да се пука и луѓе да се убиваат и луѓе да доаѓаат него да го убиваат и сите тие нешта, ако си во центарот на Божијата волја, не постои по-безбедно и по-мирно место од тоа. Не постои поголем мир, освен центарот на Божијата волја за нашите животи. Каде и да е тоа, и како и да изгледа тоа, како што беше за Петар. И при крај, Петар излегува и чекори, ние викаме, Петар чекореше по водата. Не, Петар чекореше по зборот Христос. Тоа што го држеше на површината не беше водата, туку беше зборот што Исус му го беше дал на Петар. Дојди. И тоа што нас ке не држи, не се самите околности и самите нешта околу нас, туку зборот на Христос е тоа што нас не држи. И тоа што нештото што не способува нас да чекориме во такви околности, во такви ситуации. Може да е многу големо, може да е многу мала работа, но чекориме во вера. И Петар оди, и сега нели доаѓаме до тој момент кај што сите го знаеме, и Петар го трга фокусот од Исус, ги трга очите од Исус, почнува и гледа, му текнува што направил ствари. Вика, добре, што ми требаше? Ги гледа брановите, гледа водата и сваќа каде? Сваќа дека нема назад, а напред има пат. И ние многу пати се наоѓаме во таа ситуација во нашите животи. Назад нема. Еднаш кога си тргнал по Исус, а кај ќе се вратиш назад? Ја во многу моменти од мојот живот, кога нели се случуваат ситуации, проблеми, секакви нешто те задесуваат и искушението, нели, доаѓа непријателот и ти шепка, вика, откажи се, зашо тргна, зошто го направи ова, зошто му веруваш, зошто така, и оноа на крајот, на дното од мојот дух, од мојата душа, сум извикал, сум рекол, Господи, а кај да одам? Кај да се вратам? Кај да се вратам? Нема назад, нема кај да се вратам, нема на шо да се вратам. Единствено Христос останува, единствено Исус останува. Каде да одам? Нема напред, назад, лево, десно, Христос е. И каде и да одам? О, не! Значи, ја да сакам да се вратам назад, човек што веќе го искусил, Исус, браќи и сестри, верувајте, нема назад. Значи, он може да свесно го негира, да вика, да се инати, да го фаќа, нели, инат, да заради одредени емоции, одредени нешта во негови живот. Ама човек што го вкусил Христос, нема назад за тој човек. Нема назад, нема враќање. На шо ќе се врати? После Христос, ти нов живот е тоа. Не можеш да се вратиш на старото. И Петар тргнува затоа што знае дека нема назад. Гледа во тоа и почнува да тоне. И сега ние сите ја знаеме, ете, Петар тргна, се посомнева, потона. Ама интересното нешто, знаете, што мене ме охрабрува? Сите ние ќе потонеме. Кога тоа? Малце ќе се дефокусираш, малце ќе почнува да бури, ветрови, бранови да се случуваат и несвесно или свесно, зависи, го тргаш погледот од Исус и почнеш да гледаш на нештата и автоматски почнеш да тонеш. Има добра вести во тоа, има радосна вести во тоа нешто. Петар почна да тоне и извика, Господи, спаси ме. Толку едноставно, Господи, спаси ме. Исус шо рече? А, Петар, така ти е, така ти треба, се правише најдуховен од сите, се правише најпаметен од сите. Така ти, ај малце да голтнеш вода, па после ќе ти извадам. Ние така мислиме, нели? Ќе почнеме на тоа, Господ, ќе не остаја голтни 2-3 голтки вода, да видиш дека не можеш, па после. Не, Господ не ужива во тоа ние да живееме у страф или тонеме, да не знаеме се, да мислиме како Господ е нам. Не ужива, Господ не е таков. Веднаш му подаја рака, вика. И го извади, нели, му кажа една лекција, но меѓу нив двајца беше тоа. Не се сврти на кученица да го посочи Петар кој примери, да го посрами и рече, гледате ли? Кој извини, ја увеле стално тој што седи најнапред, тој е за лоши примери, тој е.
Дјаконот цели, кај нас Игор, и Игорче на сите служби, сите снимки од проповедите, Игорче е она, тоне, пропаѓа, паѓа у греф, што ти ја знам. Така да, се случува тоа, кој ги тука седи. А, да го земе како пример, ете, го гледате кој вака не треба. Да го земе како пример, се залета, мислеше на овој духовен, ете, вака се случува на тие. Не го зема за таков пример. И не го постреми, туку, бегу, Исус дури кога не кара, тоа го прави она, очи во очи, лице во лице. Меѓу нас е тоа. Не е тоа пред сите, не е да не посрами, не е да не осуди, туку тоа е меѓу нас. Меѓу нас е. И така и треба да биде, и така треба и да остане. Не е тоа, види го каков е, види го зашто е, аха, не треба вака или не треба така. Меѓу мене и Исус е тоа. Он е мој спасител, он е и твој спасител. Шо има ја да се мешам у тоа? Шо има ти да се мешаш у тоа? Го прекори. Вика, зошто се посомнева? Ама знаете што тука што се случи? И тоа е која мене што ме радови, мене што ми дава она елан, сикам добро Господи, потонав, ама не е крај. Кога го извлече од водата, што се случи? Исус беше таму, бродчето беше тука. Петар че кореше до Исус, потона кешо потона, Исус го извади. Како се вратија? Заедно се вратија. Заедно се вратија, Петар повторно че кореше по вода. Тоа што еднаш ќе потонеш, не значи дека више никогаш нема да пробаш и нема да можеш да го направиш тоа. Си се обидел, си сгрешил, си паднал, си ја утнал работата. Ама знаете што? Петар ја утна работата одејќи по Исус. Овие ја утнаа работата седејќи. Ја повеќе би сакал да ја утнам работата трудејќи се и обидувајќи се да направам нешто за Исус и со Исус, отколку да ја утнам работата не правејќи ништо. Апостол Јаков нели шо вика? Не е грев само да направиш нешто лошо. Туку и како знаеш да правиш добро, а не правиш добро, и тоа е грев. Што значи и седењето, речеш, ја ништо не сгрешив, Господи, башо ти ништо не сгреши. Башо ти ништо не направи. Петар беше обновен и повторно че кореше со Исус. Петар се откаже од Исус. Пак беше обновен Петар. И пак ја искаже љубовта. И пак че кореше со него. И браќи и сестри, поентата на целото ова нешто е во нашето чекорење по вера и чекорење во вера. Несомнено ќе се случуваат вакви нешто и ќе се случуваат икс други работи. Ама изборот што ние го имаме е помеѓу тоа нешто. Дали да тонеме во бродшето со сите други, ама да се тешиме, ами сите тонат и ја тонам се, тоа е. Македонската работа, тоа е. Сите така и ја така, шо има да тоа. Така, изборот е да тонеме со сите други, во бродчето имајќи привидна моментална сигурност, као, а веќе тера бродче уште саат време. Нели, ќе држи бродче уште саат време кој ти ги дава, така. Саат време. Тоа резерва, значи тука. Бираме измеѓу таа привидна лажна сигурност заедно со сите други или тоа да исчекориме надвор од бродчето, да го напуштиме и да одиме таму кај шо Исус, па макар и со можноста и таму да потонеме малку. Ама таму Исус ќе не спаси, а тука не знам. Оти овие ученици чека Исус со Петар да се врати у бродчето, за да бидат и они спасени. Така да имаме многу за размислување, браќи и сестри. Дали ќе тонеме тука, или ќе се обидеме и ќе влеземе во Христовото присуство и Христовото чудо, кај шо он не тоне, а дури и ние да се посомневаме, спасението и избавувањето е при рака. Петар му беше на Исус при рака. Овие не му беа при рака. Беа далеко. И поентата на сите ти нешто е тоа. Ве охрабрувам, ве потикнувам. Може би Господ ви зборувал, може Господ ви ставал на срце милион работи до сега, милион нешта во срцето, во умот, за што да направите, како да се придвижите, сте имале стравови, може би сте имале минати искуства, кај шо која сте пробале, сте потонале, си кажеш, не пробувам више, доста ми беше едно тонење, доста ми беше едно посрамување, оно кој ќе доеш ке Исус и ќе кажеш, Господе, прости ми, е утна. Пробав и не успеав. И си викаш, не сакам пак да треба да барам прошка за тоа нешто, не сакам пак да треба да Господ ме спасува, да ме обновува, не сакам пак да минам из тоа нешто, ќе останам ново. Браќи и сестри, јас тоа вчера мислев да го пишувам, а не го напишам. Јас се повеќе и повеќе сваќам во изминатата година со се што се случи и со се што се случува. Се повеќе и повеќе сваќам и сваќаме веројатно заедно дека на оваа земја имаме еден живот. И дека
имаме вечен живот и тоа никој не може ни украде, но времето што јас го имам на оваа земја е многу ограничено. И јас имам една свеќа да ја изгорам и толку. Има еден познат мисионер го рекол тоа, јас имам една свеќа да ја изгорам и повеќе би сакал да ја изгорам во земја исполнета со темнина, отколку во земја што е поплавена со светлина. Така, така има кажано. И работата на верата е да го држи тој пламен, тој оган, оган жив. Затоа што не постои светлина без оган. Не може да светиме ако не гориме. За христијаните тоа важи. Не можеш да даваш светлина ако моето срце не гори и твоето срце ако не гори за Исус. Нема светлина без оган. И кога единствената разлика, верувате ми, луѓето го гледаат тоа нешто. Не само што зборуваме или што правиме или како ја водиме службата и сите тие нешто. А луѓето ја гледаат светлината, луѓето ја чувствуваат топлината од тој оган. И по тоа нешто ќе доаѓаат. За Џон Весли веројатно сте чули и со ова ќе завршам. И тоа е мојата желба, мојата молитва за сите нас. За Џон Весли сте чули. Значи човекот преку кој Бог донел пробуда во Англија, во Америка, и лјадници, лјадници луѓе се спасиле, имал долга служба и сите тие нешто. Он бил англикански свештеник, па потоа нели од неговото движење произлегува методистичката црква, како што ја знаеме денес. Он бил проповедник како сите други. Исто се облекол, имал, ја сум бил таму во неговата куќа, црквата што имал, имал таква како мантија со такво белко, пака се облекол традиционално, тоа ме храбрува. А го проповедал истото евангелие, истата црква, истите обреди, сите тие нешто што биле во тоа време во англиканската црква, во неговата црква имало лјадници луѓе. Доаѓале од сите делови на Англија, он патувал, од сегде доаѓале луѓе да го слушаат. И неговите колеги, нормално, викаат: "Добро Џон, а што е работал?" Значи истото го проповедаме, истото го кажувам, истото евангелие, истите молитви, се истите обреди, истите цркви. Што е работал? Зошто луѓе идат тебе да те слушаат, не идат нас да не слушаат? Знаете што им, што им одговорил? Вика, која е тајната? И Џон Весли им го одговорил следното. Вика, браќа, јас вика, се запалувам себе си за Исус и луѓе доаѓаат да ме гледаат како горам. Тоа го кажа. Јас се запалувам себе си на мојот живот, мојата проповед, мојата молитва, моето славење, да гори за Исус и кога тоа нешто ќе гори, сите луѓе доаѓаат да гледаат човек што гори. Сите луѓе сакаат да бидат во близина на човек што гори. Затоа што има светлина, има топлина, има нешто живо. А во овој ладен, темен свет, верувајте ми дека тоа, не да ја редкост, тоа е живо чудо. Да видат луѓе што ќе горат за Бог, што ќе горат за Христовото евангелие, што ќе горат за љубов, што ќе горат за помогнат на некој, што ќе горат за молитва, што ќе горат за славење, што ќе горат за се што е од Царството Божие. Така да, мојата молитва, мојот благослов за вас е да горите за Исус и луѓе да доаѓаат, да го гледаат тој пламен што ќе се издига од тука па се до небесата. Нека Господ ве благослови и благодари.